Хамас е подготвен за продолжување на примирието во Газа за дополнителни 4 дена, изјави извор близок до палестинската милитантна група за агенцијата Франс Прес. Тој додава оти движењето е подготвено да ослободи израелски лица кои се заложници на други групи на отпорот во енклавата, во рамки на постоечкиот договор за прекин на огнот. Поддршка за продолжување на паузата за борбени действија изрази и министрите за надворешни работи на земите членки на групата G7, како и висок представник на Европската Унија. Вкупниот број на заложници кои досега ги ослободи Хамас е 81, додека Израел пушти на слобода 180 палестинци од затворите. Според условите во договорот, прекинот на огнот може да се продолжи за повеќе денови, до вкупно 10, ако секој ден Хамас ослободува по најмалку 10 заложници, при што Израел би пуштал повеќе затвореници според договорот 3-1. Продолженото примирие за размена на израелски заложници за палестински затвореници истекува утре рано изутрина. Израелските одбранбени сили пак утрово со ново предупредување до сите палестинци да не се движат кон северниот дел на Газа и покрај примирието, со образложение дека тој дел го сметаат за воена зона. Израелската страна притоа нагласи оти е забрането приближување до границата на помалку од 1,5 километар, како и влегување во море. Палестински медиуми објавија дека во текот на ноќта дошло до судири меѓу палестински вооружени нападачи и израелски единици во градот Дженин на северот на западниот брег. Во тек е израелска рација, а медиумските извештаи се однесуваат на едно повредено момче по употребата на куршуми за предупредување, шок бомби и солзавец од страна на израелските единици.